Učenici i profesori od Srednjog opštinskog učilišta Ljupčo Santov zajedno sa direktorom Igor Hristov organizira online sredba. Су учениците и професорите од училиштето во Полска партнер на новиот Еразмус проект Јасум Хире, здрав образовен, одговорен, со отворен ум, како дел од предвидените активности. На средбата учествува ученици од трета година заедно со координаторите на проектот Весна Кушевска и Ана Колоджиевска, професорките по англиски јазик Сања Божиновска и професорката по англиски јазик од Република Полска и директорот Игор Христов. Темата на онлайн средбата беше новогодишните празници, на која на англиски јазик учениците дебатираа како ги прославуваат празниците во секоја држава и за плановите во однос на следните новогодишни празници. Тие дискутираа за традицијата во нашата држава, за подароците, за времето кога го поминуваат заедно со своето семејство, како и за храната која е дел од божикните трпеза. Беа прашани како се справуваат со пандемијата од COVID-19 во нивната држава и како планираат да ги поминат празниците во овие новонастанати услови. Учениците споделија интересни искуства, а секако овој начин на соработка ќе продолжи и понатаму, информираат од Средното општинско училиште Ljupčo Santov.